Еј, па нели бе најевтина струја бе, Мицика? Мицика, ти не знаеш колку кошта струјата, пошто ти продаваш струја, не Он на купуваш. Големо. Тие што ти го прават пиарот беа добри да го прават пиарот на Груевски. Тогаш, ова како се вика, социјални медиуми, интернет медиуми, нови медиуми и така натака, не беа толку атрактивни, актуелни и така натака, и тогаш традиционалните медиуми имаа примат. И сега на традиционалните медиуми ти можеш да лажеш, да прикажуваш, да не докажуваш, да вртиш од околу. Док е 2003-14 беа добри. И гледаш кога престанаа да бидат 2003-14, кога почна вака интернет просторот да го завзема просторот на традиционалните медиуми, тогаш падна владата на ВМРО, ако се сеќаваш. Така да, тие пиарџи кои што ти викаат да ги кажуваш овие работи, демек три пати кажи го, станува вистина. Па ние 17 пати ќе го кажеме. Не плаќаме најевтина цена на струја. Џабе лажеш. Кажи им на пиарџиите твои да ти даваат точни податоци. И почни со точни податоци, на точни податоци да даваш контекст и да даваш солуции и решенија. А не да викаш не, најевтина плаќаме.